Preuđeme na segmentu za međunarodna tema, sekoj den se trudime da vi informirame ne samo za to što se slučuje ova naša Makedonija, tuku i za ono što se slučuje u regionata i u svetot. Dejan Andonović, standarden Dobro slot, vo koji što će porazgovarame do duše 3-4 minuti. Što je najvažno deneska? Pa najvažno deneska je posljedno kešnata obvinuvanje na neki način ili obedolodenuvanje deka ukrajinski avion koji zavčera, patnički avion vo koji zagina 170 patnici padnal, ne se znaše поради што технички дефект или нешто, сега разузнавачките информации на западните држави укажуваат дека се работи... Инаку, само да кажам дека се појавува сателитски снимки во кои се гледа, барем експертите така толкуваат дека ракета го има соборено. Токму тоа, разузнавачките агенции на САД и Канада пред секо имаше голем број на патници, 63-ца во патничкиот авион, укажуваат дека е урнат авионот со руски проектил ЕСА-15 земја-воздух од страна на иранската противвоздушна одбрана. Иран првично демантираше, што е и логично, нели? Демантираше дека стои за тој напад, но денеска покажа отвореност за соработка со Боинки, со властите на Соединетите Американски држави во истрагата, што само кажува дека некако се смирува тензијата меѓу овие две држави. Но, она што е важно е дека Иран сака да соработува. Што е право, никој од овие што излезе вчера од премиерот Трудо, канадски, па дури Трамп се воздржан и сите други, никој не вели дека е тоа намерно да прави. Никој не вели дека е намерно, но факт е, грешка. Но факт е дека секогаш кога има некои вакви војни инвазии, интервенции у минатото, имаме искуство уследење, секогаш има земјотреси, сообраќајни несреќи, паѓање на цивилни и авиони што укажува дека можеби таа техничка, нели, воена грешка при стрелувањето на тие ракети погодила и патнички авион. Исто така интересно е дека во тој миг летале 5 патнички авиони на различни рути, но токму овој украински авион за жал настрадал во целата таа воена интервенција и воена одмазничка акција на Иран. Но оно што е вест според мене најнова од утринава е Конгресот изгласа ограничување на Трамп за одлука за воени интервенции, што само кажува дека се спушта топката помеѓу овие две држави и дека оние закани за трета светска војна и стравување дека ќе дојде до војна, очигледно се сведуваат на минимум. Повторно ќе кажам, Иран сега сака да соработува околу авионската несреќа, велејќи дека не е виновен, и она што е од страната на САД е дека Конгресот бара Трамп да ги ограничи ингеренциите за воена инвазија. Значи, он има право да донесува одлуки при одбрана на државата, но нема право без консултација со Конгресот и дозвола од Конгресот да изведе некоја воена интервенција како што е Иран. Така, јас ти благодарам, Дејане. Значи, за подобро да не разбират оние што не слушаат и што не гледаат, американскиот председател има право на самостојно делување кога има иминентна, кога има итна закана по да се, како што беше 11. септември. Така, но во случај кога се работи за овој вид на настани, во кој што тие... Да изведе воена инвазија. Тогаш Конгресот сака да го има последниот збор околу тоа да каже дали може или не може американската држава да учествува. Што да сублимираме, покажува дека се намалуваат зиите, дека она стравување од некој голем конфликт и трета светска војна, како што сакаа многу наши колеги да го покажат, се сведува на минимум.